Денеска се одржа деветата седница на Советот на општина Кавадарци. На дневен ред беа повеќе материјали, од кои во оваа прилика во вестите издвојуваме. Беше усвоена предлог одлуката за изменување и дополнување на буџетот на општина Кавадарци за тековната 22-ра година, како и предлог одлуката за изменување и дополнување на одлуката за извршување на буџетот на општина Кавадарци. На седницата се донесе виза за предлог одлуката за давање согласност за склучување на договор, а помина и предлог одлуката за одобрување на финансиски средства од буџетот на општината за тековната година за ГФК Тиквеш и за ракометниот клуб Тиквеш 2014 година. На оваа седница се разговараше, а доби виза и предлог програмата за измена и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на просторот на општина Кавадарци за тековната година, а на дневен ред беа и повеќе предлог измени и дополнување на урбанистички блокови, на детелни урбанистички планови на општина Кавадарци на неколку делови од градот, со што се добива виза за градба, градежна експанзија во општина Кавадарци. На седницата повеќе материјали беа наменети за изменување и дополнување на програми за локален економски развој, всушност давање на согласности за склучување на судски спогодби за регулирање на меѓусебните односи во врска со различни предмети со Основниот суд во општина Кавадарци. На денешната седница беа донесени одлуки за примање на донација за материјални добра од Друштвото за производство, трговија и услуги Кожувчика Кавадарци, како и разрешување и именување на членови на Управен одбор на ЈП Паркинг Кавадарци, како и именување на нови членови во Надзорниот одбор на ова јавно претпријатие кое го основа општина Кавадарци. На седницата беа донесени предлог одлуки за давање согласности за нови вработувања во наредната 2022, односно 2023 година за неколку организации, општествени институции кои ги финансира општина Кавадарци. Се работи за годишни планови за вработување во неколку основни училишта, како во Основното општинско училиште Димка Ангелов Габро од Кавадарци, во Основното училиште Димка Ангелов Габро во Ваташа, како и во неколку основни училишта во општина Кавадарци, а одлуката се однесува за дополнување во делот на вработувањето во основните училишта Тоте Хаџиштефов, во локалната музеј и галерија во Кавадарци, како и во други институции што ги основа општина Кавадарци. На дневен ред беше извештајот за реализација на програмата за развој на Вардарскиот плански регион за минатата 2021 година, како и извештајот за финансиското работење на Центарот за развој на планскиот Вардарски регион за тековната, односно за минатата 2021 година. На оваа седница на лице место беа изгласани со мнозинство и повеќе материјали кои се однесуваат на измена и донесување одлука за предлог програми за изменување и дополнување на програми за работа во неколку институции во општина Кавадарци, како и измена на вредноста на бодот во територијалната противпожарна единица Кавадарци, како и одлуката за набавка на инвалидски колички. Во наредните денови во оваа емисија ќе емитуваме повеќе извештаи посветени на овие материјали кои денеска беа усвоени од страна на советниците на општина Кавадарци на деветата седница. Уживајте во најелитното фудбалско доживување, Лига на шампиони, на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.